Почитувана потпретседателке, почитувани колеги пратеници, почитуван заменик министер, почитувана македонска јавност. Денеска расправаме за еден од најважните документи во секоја држава. Буџетот на Република Македонија за 2026 година. Овој буџет не е само бројка, туку одраз на нашата визија, стратегија и одговорност кон граѓаните и идните генерации. Буџетот за 2026 година е насочен кон стабилност, раст и развој. Владата внимателно го изготви во услови на глобални економски предизвици, со јасна цел да ја задржиме стабилноста на јавните финансии, да го забрзаме економскиот раст и да го подобриме животниот стандард на нашите граѓани. Со реален раст на бруто домашниот производ од над 3,8%, со намалување на инфлацијата и одржливо ниво на јавен долг, државата покажува дека води стабилна и одговорна фискална политика. Особено важно е што капиталните инвестиции понатаму остануваат еден од најсилните столбови на овој буџет. Се инвестира во модерни патишта, железничка инфраструктура, енергетска ефикасност и регионален развој. Овие проекти не се само бројки на хартија. Тие значат подобра поврзаност, нови работни места и посилна економија. Секоја денарска алокација има конкретна цел: да создаде вредност и да ја поттикне продуктивноста на стопанството. Буџетот е и буџет на граѓанинот. Во него се предвидени средства за подобро здравство, квалитетно образование, поддршка за младите и за зголемена социјална сигурност. Просечната плата расте, а новите мерки за поддршка на бизнис секторот и иновациите отвараат можност за вработување и поголема конкурентност на македонската економија. Посебно внимание е посветено на земјоделството, локалниот развој и рамномерната распределба на средствата. Тоа значи дека секоја општина, секој регион ќе има можност да придонесе и да учествува во заедничкиот развој на државата. Овој буџет ја потврдува определбата на владата за фискална дисциплина, отчетност и транспарентност. Средствата се насочуваат таму каде што ќе бидат и ќе дадат најголем ефект: во економија, во инфраструктура и во човечкиот капитал. Со ваков пристап, Република Македонија влегува во 2026 година со силна основа, со стабилни јавни финансии и со јасна насока кон европскиот економски модел на развој. Почитувани колеги, ова не е буџет на политички поделби, туку буџет на развој, солидарност и иднина. Време е сите да покажеме државничка зрелост и одговорност, затоа што само со заедничка поддршка ќе изградиме економски посилна и посреќна Македонија. Затоа, со целосна доверба во насоката по која се движи државата, го поддржувам буџетот за 2026 година и ги повикувам сите пратеници да го сторат истото, во интерес на граѓаните, стабилноста и иднината на нашата заедничка татковина. Ова е буџет за стабилна Македонија, за раст, за развој и пред се за граѓаните. Ви благодарам.